Во ова издание на студио Нова разговараме за договорот кој Македонија го склучи со Руската Федерација за гасоводот Јужен Тек. Неделава стигна опомена од секретаријатот на енергетската Европска заедница за тоа дека Македонија при склучувањето на овој договор не го испочитувала домашното законодавство. Во студиото на Нова е Јани Макрадули, пратеник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кој укажа на овие проблеми при дебатата која се водеше во собранието кога на дневен ред беше точката за склучување на меѓудржавниот договор. Господине Макрадули, можете ли накратко да ни опишете во кој дел Македонија не го почитува сопственото законодавство? Па во три клучни компоненти, а тоа е дека прво оваа компанија ќе биде привилегирана во набавките и во сите јавни тендери што ќе бидат распишани за потребите на гасоводот. Второ, ќе има повластена царинска стапка непозната и недефинирана во царинскиот тарифник. И она што е клучното, ќе може да се регулира цената, да е дефинира цената руската страна, односно руската компанија. За сите енергенси во Република Македонија цената е одредува Регулаторната комисија за енергетика согласно Законот за енергетика. Во случајот при овој договор руската страна за енергетика Регулаторната комисија е исклучена. Тоа значи дека во овој момент Регулаторната комисија цената на гасот што одредува да речеме 27 денари по кубик нема да важи, туку руската страна може да се каже 50, 60, 40, никој не го знае тоа. Тоа значи дека било кој, Макпетрол, Окта, било кој Елем, Евана, сами да си одредуваат струјата практично, цената на енергенсот што го продаваат во Република Македонија, тоа е спротивно на Законот за енергетика и Законот за Регулаторната комисија за енергетика. Од секретаријатот на Европската енергетска заедница стигна реакција, изразија загриженост токму поради тоа. Тарифите кои ги одредува тарифите. Очекуваат одговор од македонската влада. Ваша претпоставка како би можел да биде одговорот? На кој начин се брани ова да речат да ние овој договор што го направивме во ред? По овој договор не се брани, многу тешко се брани, бидејќи ако ја погледнеме во овој момент реалноста што се случува во Европа, Европската комисија покренува антимонополски случај против Газпром за вакви слични договори во Бугарија, она што го прави, да речеме, војни преговори со Молдавија, тоа што го правеше во Унгарија, значи повластената улога што сака да ја добие Газпром за да може да вложува во одредена земја е на мета на Европската комисија и на европските стандарди и правила. Овој договор кој ние го склучуваме и му овозможува таква позиција на пазарот. Апсолутно. Во 30 години да поседува се и живо и диво што е поврзано со гасоводот, вклучувајќи ги гасоводните системи што веќе постојат во Струмица, во Куманово или на Гама системот низ Македонија. Бидејќи согласно договорот македонската страна се обврзала, што е исто чудно, доколку и во процес на ревитализација или на освежување на гасоводниот систем, да речеме можеби ќе стават само еден инструмент мерен или некој за притисок или не е битно што, и тогаш системот припаѓа на нивната страна. За сите активности и сите вложувања се оди на руската страна. Значи тука да нема дилеми дека ние правиме мојот нешто, имаше дилема дали е ова против Русија или за Русија, нели такви муабети. Правиме за штитење на интересите на Република Македонија. Се она што е вложувано досега од граѓаните на Република Македонија, после подпишувањето на оваа спогодба, преоѓа во страна на друга држава. Она што вие го отворивте на собраниската дебата беше и договор кој е склучен меѓу две фирми, една македонска, една руска фирма, а кој во оваа фаза, како што ви одговорија од владачкото мнозинство, се држи во тајност. Тој тип на договори тајни предизвикаа бура од реакции во Србија, во Бугарија, поради што исто оваа тема се покаже како доста контраверзна и сега е изложена и на ревизии. Дали имате предпоставка прво кои се тие компании кои го имаат склучено овој договор кој е таен за јавност? Прво, кога не успеа, бидејќи Гама, кој што го има гасоводниот систем, е 50% собственост на приватна компанија, а 50% на државата, а бидејќи владата сака се да е нејзино, си направи своја компанија, 100% собственост на државата, македонски енергетски ресурси. И да ја подсетам јавноста,
Европската енергетска заедница реагираше на тоа. Како е можно таа компанија да добие дозвола со само еден вработен и без никаква историја во себе за еден систем каков што е енергетиката? Дали воопшто е позната таа компанија? Па ништо, таа е позната по тоа дека е сместена таму кај што беа гласачите од Пустец. Мислам, по тоа е познат. Да, на Максим Горки. Нема ништо зад себе позадина, за да може така лесно да добие дозволата за работа во еден исклучително доверлив и високоризичен систем како што е инфраструктура, енергетска инфраструктура, тука е гасовод. И таа 100% фирма на државата склучува договор со Строј Трансгаз, фирма од Русија, кој што според одговор на моје пратеничко прашање, министер Ставровски вика дека е доверлив. Гледаме дека во соседна Србија таквиот договор од која се појави во јавноста ги покажува сите активности, дека има некоја трета компанија што е офшор во некоја друга држава, тие имат направено во Швајцарија, таму каде што ги вршат трансферите и тарифите кај што ги одредуваат и практично протокот и цената на протокот што е дефинирана веќе во овој момент, а ние не сме свесни. Тоа значи дека профитот во случајот на другите земји каде што оди во таа компанија што е офшор направена во некоја друга држава, во овој случај меѓу Србија и Русија направена во Швајцарија. Која е идејата? Македонија е мала земја. Македонија може да ќари само доколку кракот проаѓаше низ целата територија за да може да наплаќа кирија. Србија очекува да добивам 200 до 300 милиони евра годишно бидејќи е транзитен. Ние зборуваме Македонија за крак што би дошло од соседна земја, бидејќи во слепо црево ние не би добивале од протокот кирија да наплаќаме за гацо што би одел кон Албанија или кон Косово или кон Грција. Бидејќи завршува кај нас. Од тие причини, бидејќи нема многу капацитети, руската страна како добра волја вика еве ќе ви даеме газ, ама тогаш ќе ми ги обезбедите сите капацитети. Тоа го пише во државата, во договорот. Тоа значи ќе ми ги споите Фени, Макстил, сите големите компании, бидејќи тие се ИГМ, некои тие што се покрупни, за да мене ми се исплати тоа што јас ќе го вложам во вашата држава и во вашиот систем. Второ, го смени и законот за експроприација, кај што велат да не се мачат инвеститорите, по таа најлесна патека како што е, така ќе си отерам гасот. Не е битно дали се земјоделски површини, ни ништо. Е обврзана да не сме да дозволи конкуренција. Апсолутно. 30 години не сме никој ништо да направи и плюс системот што е овде ќе припаѓа на нивната страна, на таа нова, на руската страна. Тоа е чудното. Сега се отвара едно прашање, што е со проектот кој е од стратешко значење за цела Европа и кој треба да излезе начин да обезбеди независност енергетска на Европа од Русија, тоа е овој трансадриатик гасоводот. Дали Македонија и на кој начин Македонија се вклучува во него и дали овој договор со Руската Федерација не невозможува да се вклучиме во еден ден во тој стратешки голем европски проект? Апсолутно. Прво, Јужниот тек е дел од еден систем кој што е смислен, бидејќи неколку години тој систем гасоводен проаѓаше гасот од Русија кон Европа преку Украина и бидејќи секој божик Украина го прекинуваше гасот за да си ја подигне цената. Европа тргна во еден проект и Русија да ја заобиколат Украина и има два правци, еден север према Норвешка и еден долу овој Јужниот тек кој што оди. Но Европската комисија во овој момент и незиниот еврокомесар Гюнтер Отингер вели дека за нас Јужниот тек не е приоритет и тука нема да влегуваат европски пари. Нашите европски пари ќе ги вложуваме во Трансадриатик гасовод кој што за жал проаѓа под Македонија и не гледам од наша иницијатива дека ние би се приклучиле. Со истваков поток, да речеме. Со истваков потез од Грција или пократок. Ќе пројде од низ Грција блиску до нас и низ Албанија, значи ќе пројде блиску до нас. Во овој момент ако се тргне еве утре ако почне до града, тоа би значило дека Јужниот тек би се приклучиле негде од Србија, би по километри би бил подолга патеката отколку да се приклучиме од Бугарија или од Грција кон или од Албанија кон Македонија. И затоа Европската комисија јасно и можеби ќе воведат и санкции, бидејќи кога тргнат тие во таков антимонополски случај кој што се предвидува да биде
на нивото на оној на Microsoft што го плати како казна кон Европската комисија од 850 милиони евра, овој се очекува да биде поголем. Тога и затоа Јужниот тек беше тема и на G20 средбата, каде што министерот Лавров вели дека доколку се поведе таков или се доведе таков антимонополски случај во Европската комисија, тоа ќе остатат како дискриминација и тогаш Јужниот тек и Русиската федерација ќе се преземат своји мерки. Значи ние влегуваме во една за жал неизвестност која што не зависи многу од нас, но од тоа премногу форсирање на една страна сме ги запоставиле сите други можности и можеме да останеме изолиран острова, например, ако енергетската европска заедница не казни заради некои одредби што ги имаме. За крај, какви се проценките колку ова ќе ги чини ја чинила Македонија, а и граѓаните кои би требало, кои се крајните потрошувачи на енергетските ресурси? Според Државниот завод за статистика, во првите 9 месеци ние сме увезли 75 милиони евра струја. Значи само во 2013 година. Ако системот почнеше да се користи, не мора да се гради, затоа велам јас. Постоечкиот, ако клинички центар може да се поврзи денес. Сите државни институции, средни училишта може да се поврзат. И затоа не беше празно ветување тоа. За жал, господинот Коце Треновски се откаже од тоа. Го ветуваше, се откаже. Утре може да се... Ма не знам зошто. Затоа што се заложници на договорот. Апсолутно на русите. Во чиста варијанта на руската компанија. А не, бидејќи и овој систем доаѓа од Газпром, и овој газ доаѓа, не доаѓа од трета држава. И кога ќе дојде тој газ, русите одлучуваат по која цена граѓаните ќе Да, тука не зависи регулаторната комисија за енергетика. Не може да каже не може да каже. При тоа, за сета опрема што ќе ја внесе, нема да плати царина. За на сите тендери ќе има повластена позиција. Не постои компанија во Македонија која што може тоа да го направи и плюс да се обезбедат, бидејќи долгорочно размислуваат, нивниот гасовод не може да биде предмет на експроприација. Значи за граѓаните на Македонија можете да му земете било што, земјоделско плодно обработлива површина. Сега да кажете, ако на русите им треба да поминат низ вашиот двор, ќе си ја земат секако. Ама ако дојди, тие се заштитуваат, ако дојди некој друг и да рече јас ќе си ја земам гасоводот во државата, да речеме, тогаш што е забрането согласно овој договор. Господин Махрадули, како може да дојдеме до информација за тоа што содржи овој дел на тајниот договор? Па мислам дека законски има тоа право. Не, мислам кој е тој доверлив карактер дека од македонски енергетски ресурси подпишан договор со Строј Трансгаз е доверлив карактер. Прито од десната страна беа Ставревски, од левата беа Милеја Накиевски. Друга е причината зошто Министерството за економија, например, е исклучено од целата оваа работа. Тоа е една друга тема, да не ја отвараме денес. Но кога на еден договор се два министри од двете страни присутни, таа работа не може да биде тајна работа за граѓаните на една држава. На крај, кој е ваша предпоставка зошто е направен овој договор, кога вие велите дека е очигледно штета? Овој договор е направен и за државата и за граѓаните. Па бидејќи од 2006 е ветувано не е испорачано, во една трка за да испорачаат нешто и по профит, тие склучуваат ваков штетен договор за граѓаните на Република Македонија. Наместо да заштедат со досегашни систем, со вложување во тој систем и со изработка на кракови, тој цел процес на вложување во енергетиката, не само во гасификацијата. Ние во 2007 да почневме да градиме Чебрен и Галиште, 2013 ќе се препознаваше дека е нешто направено, било што. Но увозот на електрична енергија им беше битен, тоа е еден од клучните бизниси. На сметка на тоа се остави на страна. Зошто? Затоа што профитот е голем на интервентна увоз на струја е профит. Кога за 70 само во првите 9 месеци државата вели дека 75 милиони евра сте увезле струја. Може да претпоставиме како се односите во тие 75 милиони евра. И сега кога јасно е дека мора да испорачаат нешто, тие склучуваат еден договор на брзина со луѓе кои што не се компетентни, таму по природа Министерството за економија треба да има профили кои што би ја воделе таа работа. Исклучени се стручната машински факултет, електрофакултет, не се вовлечени во оваа работа. Не зборувам јас опозицијата да преговара, туку да преговараат луѓе кои што се стручни од таа област, ништо друго. Според вас како ќе се движат работите понатаму околу ова? Мислите дека ќе се реализира? Мислам дека ќе се реализира. Мислам дека има и политичка конотација, да се покаже дека и без Европа ние нема да пропаднеме, дека има други, дали е Русија, дали Индија, дали се овие БРИК, Бразил, делот што го водат, дека може да обстоиме од такви
и од такви алтернативни држави визави политиката кон ЕУ и од ЕУ. Господине Македони, благодарам што сте гости. Благодарам и на вас.